Токму Данкан Пери и ти го употребувате името МРО, Македонска револуционерна организација. Што, ако точно забележувам, во македонската историографија е поретко од ВМРО. И мислам дека тоа честопати создава проблеми кои не се само научни, туку и актуелни, политички. Да речеме, кога би бил сега помалку онака зајадлив, би можел да кажам дека ете ти парадокс. Во 2015 година Фондацијата Отворено општество Македонија издава и промовира една книга која, како што слушав, разбудува романтичарски чувства. Нали? А книгата се однесува на организација на која кој додадете една буква напред, добивате една политичка партија која денес има власта во Македонија. Многу ме интересира и неколку пати сум се обидувал да поттикнам некои луѓе да објаснат зошто МРО, а не ВМРО, односно зошто ВМРО, а не МРО, дали постои некоја временска граница, дали постои некоја друга диференција меѓу овие две имиња кои не знам колку различни содржини, односно ентитети покриваат. Исто како што ми се чини, не знам дали ти ќе се согласиш, дека е исклучително важно, јас немам одговор на тоа прашање, дали е тоа некаква намера од идеолошки карактер да се говори како да е тоа една организација од почетокот па се до 40 и се до, да речеме, 34. четите на, не, јас одам понатаму до Втора светска војна, до контрачетите организирани од Иван Михајлов и неговите луѓе во Егејска Македонија, односно во Грција, кои биле сојузници на монархофашистите, односно дури и на нацистите. Значи, не ми е јасно од каде е таа потреба, јас сега можда бодам предалеку за овој момент, од каде е таа потреба да се извлече идеја за континуитет, односно за единство, без оглед дали се работи за првата група, еве да речеме за овој период на романтизам, како што сега некако почнавме да го нарекуваме, па до една неофашистичка позиција. Дали тоа помага, да речеме, на идејата за некаков континуитет во државотворна национална смисла, или е всушност деструктивно? Можда премногу далеко отидов, ама само да бидем сигурен дека разберав што е деструктивно. Во смисла, ако, да речеме, дали помага во борбата за афирмација на Македонија, држава, нација и така натаму, ако ние кажеме дека тоа е ВМРО од почеток до крај и тоа е континуитет во кој има мали лавирања горе-долу и така натаму, ма разликите не се многу битни. Или всушност ние треба да сме најасно дека не се работи за една организација и не се работи за континуитет, и не можеме така лесно да ги ставиме под една капа сите тие историски актери, сите жртви и сите крвници и така натаму и така натаму. Повелики. Па нешто ќе одговорам особено за употреба од пери и од што користам јас. Значи да почнам со тоа. Од што се сеќавам пери, мислам, тој објаснуваше дека затоа повеќе што реков се интересираше за водачи и лидери, ама тој стане збунет и мислам, и од што разбирам јас, тој мислил дека и читатели би станала збунети, затоа толку имав, значи од почетокот имавме многу. Например, ова прашање со врска со
со движење што беше отворено за сите националности, не само за македонци или бугари, како се гледа. Ова беше дел од приказната од различни моменти. Значи, доста имавме, да кажеме, и пред еден ден лидерите почнале да се кара за името, за целта, за востанието воопшто. Главно во 48 до 53 година, кога нели овие луѓе кои за мене оние се главниот извор, главно има збор за организацијата. Толку. И јас мислам пак дека за обични луѓе кои беа дел од движењето, оние, значи, не се интересирале толку за точно што е целтата и што се статути, толку што, значи, ние сме тука во Прилеп или било каде, ајде да земаме пушки, да слушаме што, затоа ова би било подобро од што имаме сега. Значи, и за мене како искуство мислам, од Сонексен, мислам, и ова е добар извор, каде објаснува што се случи после Еледенското востање и после почне еве со убиства меѓу факции. Ама за мене добро, и што јас сум романтичен, ама јас сум романтичен за овие луѓе кои беа за кои има идеал за автономија, ама во многу локален смисол. Јас не сум исто стручњак за ВМРО и не ја знам точно многу историјата, меѓутоа јас колку што знам ВМРО името ВМОРО, уствари името го добива 1905 година. Значи не е можно претходно да се користи тоа име, бидејќи историски не би било точно. Оно е МРО, па ТМОРО, па 905 на Рилскиот конгрес го добива ВМОРО, па потоа ВМРО, и јас колку што знам, 34 година после убиството на крал Александар се укинува таа организација како терористичка организација и тука постои повторно дилема и недоразбирање со бугарите и тоа е прашање на кое не можат да ви одговорат и луѓе кои цел живот го посветиле на тоа и во Бугарија и во Македонија. Бугари тврдат дека е БМРО првата организација. Првото име, Бугарско-македонска револуционерна организација. Македонски историчари тврдат дека е МРО. Се до 1896 година кога прераснало МОРО. Меѓутоа ВМРО пред 1905 би било историски неточно да се употребува. Иако името на таа организација како можна организација во секој случај знае да се премине и под 905, бидејќи апсолутно сте во право вие кога тоа име го покри целиот тој период на таа организација. Го покрива од 1893 до 34 па и после. Значи тој континуитет се настојува да се задржи. И Всушност, моето прашање се однесува на тоа како дошло и кој тоа одлучил да го покрие. Токму ВМРО да покрие се. Тоа ме интересира. Мислам дека тука има некаков идеолошки инженеринг. Може би претерувам, ама мислам дека прашањето заслужува истражување. Како тоа се случило? Како, да речеме, ние се до, јас, например, се до Данкан Пери, до средбата со него и до преведувањето и издавањето на неговата книга на македонски, пак помогнато од фондацијата, всушност МРО во мојата свест не постоеше. Точно ова што го вели Кит, дека да, организацијата. Името организацијата беше употребено и во Мистон, и во Солунски атентатори, и во Црнила. Ништо друго не се употребуваше, само организацијата. И по премиерата на Мистон, дедо ми Коста Милчин, например, кој има она линденска споменица, по премиерата ми рече: сега ја признавам Југославија за моја татковина, од која е направен овој филм. Значи, само кажам, организацијата е нешто што е заедничко, како збор кој подразбира повеќе работи, има некакви содржини кои се подземни, нели?
Најднаш ВМРО се појавува како име кое треба да покрие се од почеток до крај. И многу интересно дека тоа сега е подхранувано со многу посилен апарат од, предпоставувам, од времето кога некој донел одлука, зашто не верувам дека е тоа спонтано. Спонтано е организацијата. Ама ВМРО да го покрие целиот период на тие различни организации, на различни водари, за тоа некој морал да одлучи.